Вова издание. Пензионираниот генерал Бен Ходжис за гласот на Америка. Окончувањето на американскиот воен ангажман во Афганистан не значи дека глобалните конкуренти Русија и Кина ќе го наметнат влијанието во Централна Азија. Спроти локалните избори во Северна Македонија. Аналитичари. Независните листи за советници може да им ги поматат сметките на големите партии. Периодот по породување прилично интензивен за секој нов родител. Искуства за време во COVID. Ке ви кажем, останете со нас. Добро вечер. Ова е ТВ журналот News Flash на гласот на Америка на Македонски. Јас сум Јане Баджиевски. Ангела Меркел денеска во Тирана ги собра лидерите на земите од Западен Балкан, вклучувајќи го и македонскиот премиер Зоран Заев. Германската канцеларка која најави повлекување од политиката е во проштална посета на регионот. Следете на нашата интернет страница и социјалните медиуми за незините денешни средби и пораки. Одиме понатаму. Многу пати сум размислувал за причините кои што доведоа до ваков негативен развој на настаните во Афганистан, изјави денојве американскиот пензиониран генерал Бенджамин Ходжис. Во разговорот со колешката Јела де Франчески изнесува детали. Еден од клучните пропусти што доведе до крах во Кабул по дводецениското американско воено присуство во земјата беше потиснувањето на стратешките интереси на пакистанската страна за време на оформувањето на безбедносните приоритети на САД во регионот. Тој чекор го сврти Пакистан против Талибан и ја приближи Кина. Пропустот е што не ги земавме предвид интересите на Пакистан како еден од клучните фактори при изработката на совкупната регионална стратегија. Тоа не го направивме ниту ефикасно, ниту темелно. Наместо тоа го лоциравме Осама бин Ладен како живее во некоја голема куќа на истата улица каде се наоѓа Пакистанската воена академија. Уште едно клучно промашување што придонесе за внатрешен хаос во Афганистан е направено при организирањето на афганистанската обрана. Безбедносните сили беа оформени по западен дизајн. Создадовме војска слична на западната, која требаше да користи голема армиска мок. Ужива неограничена логистика, поддржана со разузнавачки служби. Штом замина американската логистика, афганистанските воени сили не можеа да војуваат како што очекувавме. Корупцијата во самиот врв на власта во Афганистан ги одврати афганистанските војници и полицајци да се борат. Противникот е во многу подобра состојба. Талибанците немаат воздухопловство, немаат логистички бази, ниту сателити, па сепак се успешни. Организирани се во согласно со обичаите и средините каде живеат. Веруваат во тоа за што се борат. Тоа не може да се каже за афганистанската војска, иако има храбри и обучени припадници. Дополнителен пропуст на американската страна е отсутство од било каков план за воено повлекување до Афганистан. Од секогаш се знаеше дека многу афганистанци веројатно ќе сакаат да заминат од земјата кога американците и британците ќе почнат да се повлекуваат. Се знаеше дека со крајот на мисијата треба да има и солиден план за евакуирање, дури и под најповолни услови. Меѓутоа, пензионираниот генерал предупредува дека брзоплетото окончување на американскиот ангажман во Афганистан не значи дека глобалните конкуренти Русија и Кина ќе го наметнат влијанието во Централна Азија. Овој регион и натаму е стратешки интерес за САД, чие враќање не треба да се исклучи, смета Ходжис. А седмите поред локални избори во Северна Македонија, кои треба да се одржат на 17. октомври, ќе бидат најнеобични, сметаат аналитичарите. Според нив, причина рекорден број на независни кандидати за градоначалници. Мики Трајковски на оваа тема. Независните листи за советници и градоначалници кои новија локални избори ќе бидат во рекордно најголем број, како никогаш досега, можат да им ги пометат сметките на партиите, смета политикологот Горан Шибаковски. Вели овие избори ги одскокнуваат од она што досега сме навикнати да го гледаме. Самите независни кандидати исто така бегаат и од монополот на политичките партии. Сметам дека тоа може нормално да ги помати сметките, како што кажавте, на големите политички партии
И тоа може да биде изненадување, да речем, на овие локални избори, кои што понатак ќе го одредат и другите политички текови. Аналитичарот Петар Арсовски, појавувањето на независни листи за кого ова е феномен кој се појавува на секаде на Балканот, го објаснува на овој начин. Заради тоа што има предходно една стагнантна ситуација на две големи партии. Така беше случајот со Миро Церар во Словенија, со Мост во Хрватска и така натаму. Мислам дека помали се веројатностите дека независните листи се појавуваат од лични интереси, поверојатно е дека се појавуваат поради тензијата која постои помеѓу двете големи партии, делумното разочарување и потребата за нова понуда. Според Арсовски, на локалните избори независните листи, односно третите партии, може да ги помотат сметките на двете поголеми партии само за советничките листи. Каде моделот е пропорционален и каде постои можност да се појават на повеќе места, независни советнички листи или советнички листи на трети партии, кои всушност ќе го прават мнозинството во советите. И во таа смисла ќе можат да влијаат на политиките. Во однос на изборот за градоначалници, кои се бираат според мнозински модел, смета дека тоа е речиси и невозможно. И бидејќи многу е мала веројатноста, без многу невозможно, да во вториот круг на градоначалнички избори влезат било кои други кандидати, освен кандидатите на двете поголеми партии во таа општина. Шибаковски пак очекува интересна кампања. Пред се тоа ќе биде во оние, да речем, градови каде што имаме кандидати кои што повторно го бараат поддршката од своите гласачи и веќе настапуваат како независни кандидати. А секако има некое незадоволство, дали тоа е од матичните партии од каде што претходно произлегувале, но сигурно и го познаваат теренот. Според Државната изборна комисија, 25 независни кандидати за градоначалници ги собрале потребните подписи, додека за листи за советници 57 групи избирачи. Од Дохрид, за Гласот на Америка, Мики Трајковски. За крај на News Flash, бремените жени под зголемен ризик од сериозни компликации од вирусот COVID-19. Лиза Хохра разговараше со мајка која родила за прв пат во време на пандемија и го доловува незиното искуство. Постојано сте бомбардирани со информации за зарази како Зика, болести кои што може да му наштетат на фетусот, а за COVID воопшто нема информации. Сите соништа да патувате за време на бременоста очигледно не може да се реализираат. Сите проверки за време на бременоста, за да се осигурате дека бебето ќе биде здраво, вообичаено се прават со партнерот кој ве придружува. На 20-тата недела од бременоста, што е клучен момент, бев сама и поради мерките со COVID, сопругот не можеше да ме придружува. Тој ги виде сите фотографии од сканирањата, благодарение на технолошките уреди, но не го доживеа моментот. Малку е разочарувачки. За среќа дозволија едно лице да присуствува на породувањето со вас. Во мојот случај сакав сопругот да го доживее моментот. Тој беше до мене цело време, го држеше во раце Руми. Мораше да носи маска, но не и јас. Малку бев нервозна дали мора да минувам низ интензивно физичко искуство со породувањето со маска. Но бидејќи на тестирањето бев негативна, не морав да ја носам. Периодот по породувањето е прилично интензивен период за секој нов родител. Постојано се запрашувате дали доволно се грижите и плюс тоа го имате COVID на ум. Се уште има непознати како се одразува вирусот врз децата. Понекогаш слушате дека не ги афектира воопшто, друг пат слушате дека може да предизвика сериозни заболувања. Ги пропуштивме сите рани посети како што ја избегнавме и вообичаената забава за бебето пред раѓањето. Не беше лесно. Постојано разменувавме пораки, се слушавме по телефон. Но позитивно од целата ситуација е дека немавме чувство дека нешто промашуваме. Например, не можете да одите во кино, да јадете во ресторани. Постојано сте заглавени дома. Но во COVID сите се дома цело време. Го гледавте News Flash. Јас сум Јане Бојаджиевски од Вашингтон. За повеќе информации поидете на glasnaamerika.com. Пријатна вечер.